Штипскиот стратег Горан Здравков вчера на градскиот стадион во Радовиш имаше првата прозивка со што беше означен почетокот на зимските подготовки на второлигашот Детонит Плачковица. Ќе има неколку промени во ростерот. Дресот на Детонит Плачковица во полулетниот дел нема да го носат Давид Велковски, Мартин Пивковски и Валентин Блажевски, како и голманот Стефан Нанчовски. Засега клубот од Радовиш е засилен со двајца играчи. Повратник во редовите на Детонит Плачковица е Тони Мирчевски, 29-годишникот претходно го носеше дресот на Детонит Плачковица, а средината во Радовиш му е многу добро позната, бидејќи настапуваше во минатото и за Плачковица. Последно беше дел од Слога Виница, а претходно има настапувано и за Штипска Брегалница, Воска Спорт, Борец, Брегалница, Оделчево, Скопје, Вардар и Цементарница. Ново име меѓу радовишани е голманот Павел Петрески. Според наши информации се водат преговори и клубот од Радовиш во следните денови треба да го засилат уште неколку нови фудбалери. Стратегот Горан Здравков за М-нет телевизија ги потврди пријателските натпревари низ кои Детонит Плачковица ќе ја проверува формата. Првиот тест ќе биде против Осогово, закажан за 24 јануари. Потоа на 29 јануари ќе следува тестот со третолигашот Победа Валандово, па на 3 февруари со Беласица, а на 7 февруари ќе следува тест со прволигашот Бреера Струмица, а генералката е закажана со Кожух од Гевгелија. Детонит Плачковица есенскиот дел го заврши на седмото место и на своето конто има 26 бодови, а пролетниот дел тимот од Радовиш го отвара на домашен терен против последно пласираниот Големо Коњири.